Во Карбинци денеска свечено беше пуштена во употреба малата пречистителна станица за отпадни води, која е донација од Државната швајцарска агенција за развој и поддршка. Градоначалникот Јордан Насев истакна дека изградбата на пречистителната станица е од големо значење за заштита на сливот на реката Брегалница. Треба да го ставиме во употреба објектот мала прочистителна станица за село Карбинци во вредност од 32 милиона денара, кој е дел од проектот Мали пречистителни станици за отпадни води, финансиран од Швајцарскиот секретаријат за економски работи, СЕКО и Министерството за животна средина и просторно планирање. Клиф Хамер од Швајцарската агенција за развој и поддршка истакна дека ставањето во функција на пречистителната станица ќе биде голем бенефит за граѓаните од регионот, но и за поголема заштита на животната средина. Ова е последна од објектите кои што беа реализирани во рамките на проектот за управување со сливот на река Брегалница, а финансиран од СЕКО. Љупка Димовска Зајков, претставник од Министерството за животна средина и просторно планирање, вели дека изградбата на пречистителните станици во земјава претставуваат приоритет и предизвик на владата на Република Македонија. Смета дека изградбата на пречистителните станици и проектот кој го финансира СЕКУ претставува одличен пример како останатите региони во земјава да ги решаваат проблемите со отпадните води кои се слеваат во реките.